Paradoks. Novinarski istraživački prикази. Стичај ликвидација на сметка на малцинските, а бизнес интереси за големите акционери. Во пракса корпоративното управување во нашата земја сериозна слабост, нотирано од меѓународните организации. Личен бизнес интерес, подкрепен преку сомнителен начин, со примеси на корупција, преку злоупотреба на институциите, пропаста на компанијата, пропаст за целиот град. За повеќе, прочитајте на mms.mk, Facebook, косацрта канал 77 или на Facebook, косацрта МК Медиа Сервис. А гледајте и слушајте во сабота по 10 часот во стадион на канал 77.